Политиката предизборно влезе и меѓу затворските блокови. Скандалозни видеа се појавија на Facebook профилот на еден од тамошните затвореници во Идризово. На нив се гледа собир на 50-тина луѓе во една од просториите на затворот, прилагодена на своевиден партиски штаб со знаме и парола на СДСМ. На снимките се гледа дека изостанала и предвидената дистанца, согласно протоколите во затворен простор. Поддржан со силни аплаузи, еден од присутните на собирот ветува дека делот затворениците ќе поддржат владеачката партија на изборите, а за возврат бараат праведно судење. Овие роми што гледате неправдено судени и затоа бараме правда. Ние ќе гласаме за СДСМ и ќе ги тепаме во мровците. Директорот на затворот Боби Мојсовски го потврди случајот. Во кусиот телефонски разговор за Канал 5 посочи дека е направен претрес и пронајдени се два мобилни телефони со кои е снимано. Ќе има санкции за собствениците на мобилните и, како што го нарече, главниот оратор на собирот. СДСМ се огради. Оттаму вела дека не биле на каков било начин инволвирани во случајот. Нашата партија ниту иницира, ниту оправдува вакво однесување во било каква институција. И повторно апелирам сите граѓани да ги почитуваат мерките, да држат дистанца, да носат маски, а оние кои што не ги почитуваат овие правила, да бидат строго казнети. Од ВМРО-ДПМН е стигна осуди за настанот и побараа оставка од директорот Мојсовски. Ова е недозволиво и политизација на казнено поправната установа Идризово од невидени размери. Бараме итна оставка од директорот на Идризово и одговорност од Десковска. Поставувањето на партиските реквизити и правење на штаб не можело да помине без амин на затворската управа, која раководи со затворот. Досега и во минатото имаше повеќе случаи кога од различни побуди видео снимки и фотографии протекуваа од македонските затвори.